За неколку дена завршува изградбата на браната Пишица во Србиштипскиот регион. Градежните машини се се уште на објектот, но жителите велат дека според најавеното, веќе во мај треба да почне нејзиното полнење. И министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски при последната посета во источниот регион најави дека градежните работи околу оваа мала акумулација се при крај. Во наредните две недели ќе означиме и завршување на постапката, односно за надградбата и реконструкцијата на браната Пишица во овој регион, во Пробиштип, која што е особено исто така значена во делот на водоснабдувањето за целиот регион и за оризовите полини. Насипот на браната Пишица попушти во февруари 2013 година, година која ќе биде запаметена по поплавите во источниот регион. По 5 години од низиното попуштање, жителите на Пробиштипскиот регион ќе можат да ја користат водата за наводнување. Жителите сметаат дека браната повторно ќе го врати животот во селото. Очекуваме добри резултати, ќе се порибе, ќе има, кажуваат луѓето дека ќе се даде под концесија за риболов, за такви работи, мислам дека малце ќе оживее селото. Според проектот, браната Пишица чини околу 1 милион евра и е со капацитет од околу 800 000 метри кубни вода и истата е наменета за обезбедување на дополнителни количини вода за наводнување на селата Пишица, Жиганци, Гајранци и Крупишко поле.